129 милиони евра лани општините потрошиле за јавни набавки преку тендери, покажува базата податоци на Центарот за граѓански комуникации. Најголем скок во однос на претходната година има кај градот Скопје, и тоа за цели 10,3 милиони евра. Него со атлетски скок го следи Гостивар со 5 и Аеродром со 2,7 милиони евра. Од друга страна, најголеми падови според оваа база на податоци има кај Тетово за 2,4, Прилеп за 2 и Штип за околу 2 милиони евра. Во однос на сите, убедливо најголем потрошувач на пари е Скопје со тендери за околу 31 милион евра. Скопје заедно со 10-те скопски општини трошат 45 на сто од сите пари за јавни набавки. Кај фирмите, најголема вредност од овие договори добиле градежните компании Гранит од Скопје, енергетската Energy Delivery Solution ЕДС и градежната компанија Пелагонија од Гостивар. Сите заедно овие компании чинат една четвртина од вредноста на споменатите 129 милиони евра, односно над 30 милиони евра.